Бакински, нали, Горна или Република Горна. Мислам дека не е некоја влијање. Значи, во глобал, аз сум за надминување на проблемот и остварување на наши стратешки цели, НАТО и ЕУ, како тоа е екзистенцијална потреба за наш опстанок. Тоа. Глобала, во идентитетот не треба, не мора и не може да се задира. На крај на кришта, тоа е прашање на моје лично чувство, јас како се осеќам. И тоа никој не може да ми го наметне, ниту сме. Таков предлог од кој да е, воопшто не ми треба да биде прифатен, бидејќи според мене и моите сознанија како историчар, да нигде во изворите во разлика од кој аспект не се ова името Горна Македонија не се спомнува. Така да абсолютно сум против тоа и според мене висот, ако јас би имал такви ингеренци, би дел до сама крајност на решавање на вистинската, објективна вистина за македонската историја и... Мислам дека е најкомпромисно решение, зато што вака ситуацијата е по-компликована во Македонија, поготово со, да речем, албанци. Сепак во Европа е, може би, по-сигурно. Чим постои Македонија, не е битно дали е горна или долна или северна или јужна. Македонија, значи, не незаменливо, стои како име и тоа мислам дека е главното. Другото без разлика. Ние сме имале разни имиња во историјата, меѓутоа јас сум бил Азен и останувам Азен. Дали ме викале вака или онака, како сакал, јас знам како сум се викал. Без разлика како ме викале другите. Па ме менува бидејќи сум јас од Македонија. И сакам од Македонија да се останам. Република Горна Македонија може да биде република. Не знам ја. Сум најдуша кој ме биде.